Нереализирана училишна екскурзија. Ова според надлежните е причината поради која 14-годишното момче решило да ја испрати заканувачката порака. По имейл на повеќе вработени во основното училиште Братство Миѓени, им пиша дека ќе експлодира бомба доколку не остават 100.000 денари покрај дрво во дворот. Момчето е поранешен ученик во ова училиште. Вчера попладне за кусо време, односно за само неколку часа, го открија и идентификува авторот и испраќачот на заканувачката порака, која дента им беше испратена на 10 вработени во Тетовското основно училиште Братство Миѓени, а која предизвика лажна тревога дека во училиштето е поставена бомба. Осомничен дека на својот компјутер ја напишал и потоа ја испратил пораката е 14,5 годишен малолетник од Тетово, инаку поранешен ученик во ова училиште. Во координација со јавен обвинител, а со соодветна судска наредба, одземен му е компјутерот за вештачење. Нешто подоцна, малолетникот во присуство на негов родител повикан е во секторот за внатрешни работи и се работи на документирање на случајот. Од социјалните служби се уште не разговарале со детето, но посочуваат на општите причини кои можат да доведат до вакво однесување. Навистина се створи една несакана и непријатна ситуација. Повеќе мислам за родителите и отколку за дечињата. Дечињата успешно беа префрлени, нели, без некои поголеми травми. Меѓутоа родителите беа видно уплашени, што секако е факт дека се работело за некоја изјава, за бомба, за канувачка порака, што секако не смееше да не остави, нели, ладнокрвни, да не се превземат сите одредени мерки што беа превземени. Многу брзо се провери училиштето, се установи дека пораката е лажна и многу брзо беше откриен виновникот, односно испречачот на таа порака. Јас кога ја анализирав пораката, предпоставав дека се работи за малолетник. Меѓутоа, ми делуваше така незрела. Меѓутоа, не предпоставав дека се работи за малолетник од 14 години, мислев дека е некаде од 16 до 18 годишна возраст. Сосема детски напишана порака. Но во секој случај нема директно зборувам за малолетникот се додека не стапам во контакт со него. А секако ќе се работи со малолетникот, затоа што најверојатно ќе има и кривична пријава и ќе работиме целиот тим со малолетникот, значи педагог, психолог и социјален работник. Откако ќе се видам со него, можам да кажам што конкретно он мислел и зошто тоа го направил. А сега само воопштено можам да зборувам дека може да имало повеќе причини за неговото такво однесување. Една од причините може да биде детето фрустрирано. Значи, ова го направил за ина затоа што од некаде добил некоја фрустрација. Дали е тоа од дома, дали од наставници, професори и така. Другата причина може да биде негово агресивно однесување. Агресијата може да се научи од домашните, бидејќи децата го следат примерот од возрасните. Потребна им е топла средина исполнета со сигурност за од најмала возраст да се избегне агресивноста и фрустрираноста. Познавачите на детската психологија велат дека во овој случај еден млад човек го злоупотребил интернетот и со или без намера предизвика сериозни последици. Интернетот треба да се користи за едукација, забава, информирање.